Србија. Србија? Да, Србија, бе, брат. Пакистан. Како? Пакистан. Црна. После? Бела. А, го најде сега, не знам ова. На Р. Романија. Која Романија, бе? Не е Романија. Сега, јас, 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 јас. А колку ти даде Ритко? 1000. Браво. И на шо ги А? На шо ги потроши? На шо ги потроши парите? Казино. На казино. После ние јутуберите не сме имале пари, а брат, кај го има ова, бе, излагаш и се расфрлаш од пари. Дечке, добро дојдовте во ново видео. Денеска снимаме многу интересно видео и како што кажав, јутуберите ние се расфрламе многу со пари, нема што да им правиме, ги користиме како тоалет папир. Денеска одиме да видиме дали луѓето, сега правевме видео за Македонија, дали ја знаат. Сега одиме да видиме општо дали ги знаат знамињата од Европа и чат пат некој од други континенти. Така да реално мислам дека е многу лесно, претпоставувам дека повеќето вие ги знаете знамињата, али доколку не ги знаете, сега ќе ви ги кажам. Значи, идеме Шпанија, Унгарија, Норвешка, Југославија, многу битно. Тука да видам помладите дали ќе ги фатам, дали го знаат знамето на Југославија. Молдавија, Кипар, Црна Гора, Бангладеш и Танзанија. Од сите овие ќе одберам пет знамиња и да видам дали ќе ги погодат и ако ги погодат сите знамиња пет, од мене си добиваат 500 македонски денари. Реално, брат, за 500 ќе пет знамиња, тоа колку му доаѓа? Од знаме стотка, така? Да. Иначе тука сум со мојот најдраг Максим. Те молам, сврти ја камерата. Ето, колку си личен, колку си убав, најубав на цел свет. И иначе многу битно да напомена, 80% од гледачите се немате субскрајбнато, така да ја не знам што чекате, ставајте субскрајб, поддржете ме. Значи, сакате видеа, а неќете субскрајб да ставите, па нема како така. Така ли бе, Максим? Ај климни. Добро е рекла. Па добро е рекла, нема. Значи идеме до 10.000 субскрајбери до август. Значи до август мора 10К да качи. Така да, луѓе мои, уживајте, ви ветувам многу интересно видео. Одиме да видиме дали луѓето ги знаат знамињата, општи знамиња, реално. Дечки, ни се јавија фанови од мотоцикл, така да сега ќе застанем намо да го снимам и да видам баш дали знае и дали ќе освои 500 денари. А горе, војте, еве го, види го. Сними го, бе, сними го. Сега ќе застане. Гледате колку е полесно ако си фацка. Еве го, братот не чека, види го, е легенда бе, тоа е. Па нека те видат луѓе, шо е ова? Симни кацигата, ајде. Да видиме каков лепотан се крие тука. Здраво, брато. Ти си? Севдин. Абе, брат, симни, ајде ова. Ема тука, не смееш со мотор, еј. Кума ми моја тука по... Брато, кажи ми дали сакаш пари? Да. За гориво, реално. Па сега го пунив на фул денес. Е, па нема врска, за нареден резервоар. Може вака? Кажи ми дали знаеш знамиња? Да. Океј. Сега ќе ти покажам пет знамиња. Ако ги знаеш сите знамиња, ти давам 500 денари. Може така? Ако не правиш три склек. Може. Ај. Значи идеме од најлесно до најтешко, океј? А вака, прво знаме. Шпанија. Како? Шпанија. Добро. Второ? Унгарија. Добро, трето. Норвешка. Југославија. Добро. Бивша Југославија. Добро. Джиджи и ајде те видам. Ова е Танзанија. Браво, бе, леле, бе, гениалец. Гледате, дечки, колку паметни луѓе имаме ни? Чекај, брате, дај ме едно 500. Географија сега, што да правам? Ги знаев сите сега. Браво, бе, не, свака част. Дај ми потешки, имаш потешки. Ај, уште едно ќе ти дам, али нема врска, еве. Заслужено 500. Ајде. Джиджи, брат. Фала многу. Свака част. Ајде бе, уште ова ми остана, види. Ова го знаеш. Бангладеш, Црна Гора, Кипар. Абе, сите ги знае. Толку се, брат, 8, 7, колку имав. Свака ти част. Ајде, море. Е, гледаш на семафори ме застана намо, вика Поповиќ, викам сакаш ли видео, сакам и е. Реално, брат. Фала, Джиджи, фала. Ти се разубав еден од признак. Е, фала ти многу, ќе се видиме. Кажи ми, дали знаеш знамиња вака на држави? Знам ли? Знам. Е, вака. Идеме од најлесно до најтешко, океј? Ако погодиш, што е 500? Може. Ајде. Албанец, имаш некој знам. Како се вика ова? Србија? Србија? Да. Не бе, брат. Ај уште еднаш. Србија, бе, брат. Добре, ајде, чекај, може следно? Пакистан. Како? Пакистан. Не бе, брат. Унгарија. Бугарија. Океј, ова? Грчка. Не бе, Грчка, како Грчка? Грчка е плаво-бело. Ај размисли малце подобро. Не Данска, него? Океј, нема врска. Ова? Ова не знам. Ајде, многу е лесно. Бивша? Бившка? Бивша? Ју? Ју? Го? Го? Сла? Слај. Југославија. Југославија. Не знам, само тоа е, брат. Кажи само бивша Југославија. Југославија. Добро, и идеме последно. Ај, оваа дали ја знаеш? Ова е лесно. Тука, близок сосед ни е. Албанија. Не Албанија? Албанска. Црна, црна. После? Бела. Не, не, не. Црна Гора. Црна Гора. Е, ништо, брат. Да ги погодеше ќе ти даев. Оваа да ја погодеше ќе ти даев. Више среќа други пат. Тука сме со? Со Лео. Со Лео. Брат, кажи ми дали знаеш знамиња? Па немаш, брат. Океј, ќе идеме полесно, може? Ајде, Шпанија ова. Океј. О, брат, тоа. Ајде, ајде. Да ја знаеш оваа, брат. А, Југославија ова. Браво, е, срце мое. Ова? Романија? Не. Ништо, утна. Ама блиску си, блиску си. Андора. Не, Не. Другата уште една слична. Мол? Молдавија, Молдавија. Е, Молдавија. Оваа ја знаеш? Унгарија ова. Добро, ајде, оваа ја знаеш. Ова Кипар. Да, ништо, брат, ако погодиш, тоа ќе ти дај. Добро, ништо. Ќе се гледаш. Ајде, се гледаме. Ајде, чао. Прашање за пари. Ако погодите, пари ви давам. Да. Може? Ајде. Кој сака да игра, одберете? Ти сакаш, ајде. Ти сакаш? Ти сакаш. Не, што правиме? Треба да погодите пет знамиња што ги имам тука, и ако ги погодите, 500 денари, односно стотка од знаме. Да. Ти сакаш? Ајде. Да. Ајде, брат, која е оваа држава? Хунгарија. Х или У? Ајде. Норвешка. Норвешка, добро. Ајде. Југославија. Браво, бе, брато, чекај да ти дам. Ајде. А, го најде сега, не знам ова. Ајде. Уште една шанса, дајте му. Е, па нема ако не го погоди ова. Па нема, нема. Ајде да видиме, добро, Бангладеш, ова и ова, ајде. Монтенегро. Монтенегро, ништо, брат, за една, 400 освои, јеби га. Мислам, нема 400. Црногорка, така да би. Па јас сум пола црногорец. Озбилно? Се најдовме, те гледате. Е, ако Македонец не се најде, никој. Или сакаш пари, брат? Сакам. Колку пари? Колку даете? Еј, слушај вака. Ако погодиш пет знамиња, ти даваме 500 денари. Хајде. Може? Значи идеме од најлесно до најтешко, окей? Ти кое одделение си, што си, година, што си? Прва година. Може вака, идеме најлесно. Шпанија. Добро. На англиски ја знам. Hungry. На македонски? Hungry. Hungry е гладен. Унгарија. Добро, ајде. Hungary, Hungary. Норвешка. Норвешка. Ова. Југославија. Браво, бе, брат. И чекај сега да видам која ти ја дам. Ај, ова. Молдова. Браво, бе. Гледај, два од два имаме, GG. Е, уште едно 500. Абе, многу образовани сме ние, ја мислев нема никој да погоди, брат, повели. Здрав да си, брат, ќе се видиме. Ај. У, добро е, ме фати страв, мислев сите 500 ќе ги дадам, добро е. Имало и луѓе што не знаат све, оп. Е, така, браво, бе, камерман, бе, те бивало тебе. Ајде, брат, тука ќе се снимаме за 500 денари, брат. Ако погодиш прашање, 500 денари. Кој сака од вас? Ај, правете компанија. А треба знамиња да погодите, многу лесно. А, јас, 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 Ај, нема сега, јас, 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 нема, ај. Јас, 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 јас. Ај, правете компанија, компанија. Компанија. Ама и ти. Ајде. Да. Компанија. Ајде, ајде, брат, ајде, дојде вамо, дојде. А вие поддршка тука да снимува. Денеска сме тука со Со Дарио од Битола. Ајде, Дарио од Битола, да видиме, брат, дали знаеш ти која е оваа држава? Ова е Унгарија. Унгарија, добро. Дали ти знаеш која е оваа држава? Кипар е оваа држава. Браво. Ова? Ова е Молдавија. Добро. Ова? Ова е Југославија. Браво. И ова? Ова е Бангладеш. Браво, бе, срце мое. Од кај знаеш ти волку? Многу образован сум јас. Добар. Колку години имаш? 14. Си здрав и жив. Ова е најзаслужено, ова најмногу со мерак некако му ги даде. Кој е најпаметно тука? Ајде, кој е најпаметно? Ајде. Не сите, една мора. Ајде, може ти, ајде. Дали знаеш ова е лесно прво? Шпанија. Добро, Шпанија. Ама не кажувајте ви она, само окей? Норвешка. Добро, ова? Јас знам. Твоите живееле во ова време. Југославија. А, браво, добро. На Р? Романија. Која е Романија, бе? Не е Романија. Романија е без ова. Браво, бе, срце мое. GG. Ова точка. Бангладеш. Браво, браво. Чекај да најдем шест. Или пет. Не, бе, шест нека биде. Така нешто слично на Т. Тајван. Тајван. Никој не погоди на Т. Тан. Танзанија. Браво, бе, кај бе. Овој беше најдобар од сите. Сите W. Може вака сите W за него да направите? Вака. Ајде. Сите W за братот. Дечки, фала ви многу. Ајде, може сега слика. Срцки се, бе, душички, бе, ле. Ништо не ги погоди, иначе ќе им давав на сите по 500, реално. Али тоа е, уште се млади, уште треба да учат. Гледаш, Југославија не ја знаат, не се ни таа генерација. Е, у мое време. Ајде и со вас слика, ајде. Вие бевте таму сега или не? Не. А, добро, сега вие сте следни во моето видео, може? Може. Треба да погодите пет знамиња. Ако погодите пет знамиња, да, ви давам пари. Која сака? Или сите? Сите. Ајде. Ова лесно. Денмарк. Како се викаше на Они првото го утна одма е. Норвешка, браво. А, ова? Гана. Не знам. А, бе, дечки, Танзанија. Ај, ништо е малце полесно, ајде, ова. Шпанија. Шпанија, добро. Ова? Романија. Молдова. Молдова, браво. И ајде ова да ве видам. Југославија. Браво, бе, девојче. Петка имаш на рачето од мене. Географија. А сабскрајб имате стаено? Да, ја да. Ајде да видам. Или она тој верен фан? Ама на другиот акаунт ми е. А кај ти е другиот акаунт? А? На телевизор. А, од телевизор. Значи таму имам 1% гледаност од телевизија. Е, тоа е она, ја мислам. Акаунт имам таму, не знам. Каков стар, па јас сум млад, она на стар акаунт. Знаеш, покажи се на камера дека имаш стаено сабскрајб. Брато, ти си следен, може? Сними го, бе, брато, сними го. Некеш, а? Или сакате он да не слика? А ти, бе, знаеш држави? Знамиња знаеш? Која? Знамиња. Која тоа е? Знаеш? А ова? Не. А ова? Не. А на Македонија? Знамето како изгледа? Кои бои? А? На Македонија знамето, кои бои е? Па на... Еве го. А кои бои се тоа? Жуто и? Црвено. Браво, ќе се видиме. Шо, брат? Риткове не го знаеш? Го знам и ти го знаеш? Да, бе. И? Ми даде илјадарка кога бев во Охрид. Кој? Во Охрид? А колку ти даде Ритко? Илјадарка. Браво. И на шо ги А? На шо ги потроши? На шо ги потроши парите? Казино. На казино? Искомари? Да, бе. А кој те пушти тебе во казино, бе? Па ме пуштат, бе. А, бе, не, ете, гледате, на казино. Е, затоа сега нема ти давам, брат, пошто казино си ги потроши. А? Не ми дај, бе. Не ти давам, ајде. Чим у казино ги троши парите, не ти давам. И тоа е тоа за ово видео. Ете, видовте, значи, тројца ги погодија сите знамиња, другите не ги знаеа. Не знам, пишете во коментари дали ви се свиѓа ваков контент. Мислам дека реално е гас, а наредно видео ќе правам нешто, ако погодите, ви купувам нешто. Не откривам што, али ако ова видео собере, еве, 500 лајка, 500 лајка нека има. И нареден пат, ако погодите три прашања, ви купувам патики. Кој не ќе вафи патичиња да му чучат, еј? Најк ако не се јават за спонзори после ова, веќе не ги носам, идеме Абибас. Ти што носиш? Ај, ти си Најк. Све у Најку. Све у Најку треши. На фудбал ги беше? Да, бе. Браво, играш фудбал? Кој ти е омилен фудбалер? А? Кристијано Роналдо. Роналдињо. Ај, да, напред, су. Затрча се, затрча се. Су. Е, така. Поздрав. Кажи да става субскрајб. Како? Да става субскрајб. Не знам. Ај кажи Поповиќ. Поповиќ. Субскрајб. Субскрајб. Е, така, дечке, тоа е тоа, фала ви многу уште еднаш. Се надевам дека уживавте во видеово и се гледаме некоја наредна прилика. Знам дека ќе чекате второ видео, али малце ќе почекате, едно три дена. Фала ви многу, фала многу на поддршката. Идеме на 10K, како што реков на почетокот, и се гледаме во некое наредно видео.